Нема веќе слободни болнички легла во модуларната ковид болница во Кочани, поради зголемениот број пациенти на кои им е потребна медицинска грижа. Капацитетот на новиот објект е целосно пополнет. Дополнително се ангажираат и слободни болнички кревети во другите одделенија на општата болница со проширена дејност. Со тоа, во моментот за хоспитализација во оваа здравствена институција е обезбедено место за вкупно 56 пациенти. Пополнет е комплетниот капацитет со 29 болни и пет интензивна нега, значи вкупно сите лежаи се пополнети. Од денеска ја пуштаме и физикална медицина, одделението за физикална медицина, и со интензивна нега, шок соба, бивша шок соба. Значи, тоа се вкупно уште 22 места. Тоа е максималниот капацитет што можеме да го имаме во овој момент. Значи, тоа се околу 56 места. Серафимов информираше дека од среда ќе почне вакцинирањето против коронавирусот за граѓаните од општина Кочани. За два дена почна масовната вакцинација. По планот, вакциналниот план, имаме околу 5000 луѓе што се имат јавено на сајтот што беше на Министерството за вакцините. Од тие 5000 луѓе, значи, кај нас ќе има пункт, вакцинален пункт за Кочани, со капацитет од 200 луѓе дневно. Пунктот ќе биде во две смени и со сите индикации за вакцина. Пред давањето на ковид вакцината, која е бесплатна, ќе се контролира здравствената состојба на граѓаните, односно дали имаат антитела и дали смеат да ја примаат.